Во оваа прилика сакам да го најавам новиот плоштад во иднина, кој што е внесен во програмата на ВМРО-ДПМНЕ и Здружената коалиција, кој ќе се гради токму на ова место. Плоштадот ќе биде еден од најубавите, не само во Прилеп, туку и во Република Македонија. Тоа ќе биде комплетно партерно уредување на просторот околу Стара црква Благовештение на површина некаде од околу 4,5-5 илјади метри квадратни. Плоштадот кој ќе се гради во иднина и е внесен во нашата програма, ќе содржи патеки кои што ќе бидат изградени од гранитни коцки, зелени површини, водени површини, клупи, корпи за отпадоци, ново осветлување комплетно, урбана опрема, средување на гробницата во близина на Стара црква, а исто така нема да постои ограда околу Старата црква, него ќе биде комплет целиот плоштад, се до Баба Неделино училиште или како познато сега како Галерија на икони. Во третманот на уредување на плоштадниот простор околу Стара црква, секако ќе припаѓа и просторот на дел од улицата Републиканска, која што излегува на Старото мовче, која ќе биде уредена во пешачка патека, нормално со можност куќите кои се во околината да имаат пристап до своите дворови, односно луѓето кои што живеат тука да имаат пристап со возила до своите дворови, а исто така да најавам и комплетно преуредување и реконструкција на Малото мовче што излегува од Стара црква и се движи кон Стара чаршија. Со ова ние ќе направиме еден голем потег, бидејќи централното градско подрачје и плоштадниот простор од центарот на градот ќе го дисперзираме и префрлиме од другата страна на градската река, на просторот околу Стара црква. Со тоа Стара црква ќе добие уште поголема важност, граѓаните ќе добијат уште еден поубав плоштад и уште една содржина која што ќе можат да ја посетуваат не само прилепчани, туку и сите туристи кои доаѓаат и го посетуваат град Прилеп.